роботи, принцези, полицајци, ликови од детски серии, филмови и театарски представи. Ова беа дел од маските кои денеска можеа да се видат на манифестацијата Априлијада, организирана во Штип по повод 1 април, денот на шегата. Децата кои денес беа под маски велат дека за денот се подготвувале со особена радост, а за себе ги избрале најинтересните маски. Некои секоја година, некои поредко се маскираат, а за денеска велат дека сите маски на Априлијада се убави. Во, јас сум маскирана во Црвената кралица од Алиса во земјата на чудото. Ова ви е групна маска? Да, со Алиса, Зајако и Шапкарот и картите. Зошто се одлучивте за Алиса? Па, измисливме нешто така малце смешно и мислам дека ќе биде интересно. Димитар Блахов. Кој одделение? Пето. И во што се маскиравте? Во Весели домакинки. А јас сум Дедо. Зошто се одлучивте за таа маска? Па, бидејќи треба да го глумиме сега, нели, за Априлијадата и за да биде поинтересно. Ова ми е групна маска, значи? Да. За Априлијадата си робот. Робот. Зошто робот? Најинтересно. Најинтересно ти е? Сам ја правеше маската? Не, со мама. И тато. Во робот. Зошто робот? Пошто сакам. Најинтересно ти е? Да. Со кој ја правеше маската? Со мама. И која, имаш ли некоја омилена маска тука од 1 април? Да. Која? Ева. Настанот е во Организација на Обштина Штип и Штип Сити Мол. Станува збор за манифестација со богата музичко-умитничка програма, а за најдобрите маски се доделија и вредностни ваучери од организаторите. Настанот започнува во 12 часот, ќе биде во време трајање од 2 часа. На настанот ќе настапат, односно на манифестацијата ќе настапат учениците од основното училиште Димитар Влахов со вкупно 7 точки. Точките ќе бидат од музички карактер. Потоа настапуваат учесниците, односно дечињата од детскиот фестивал за деца Весело Штурче, и на крајот ќе имаме доделување за најубавите маски, односно прво наградените маски ќе бидат од страна на градоначалникот на општина Штип, господинот Иван Јорданов, во вредностен ваучер од 1500 денари, а второ наградените маски ќе бидат во вредностен ваучер од 1000 денари од нашиот спонзор Андреј Компани. И на крајот ќе бидат доделени трите награди за најубавите маски од страна на Штип Сити Мол. Во текот на вчерашниот ден во сите основни училишта и во градинките се организираше мини маскенбал. На истиот се избра најубавата маска од децата од големите групи во детските градинки и првоотделенчињата во училиштата, и таа маска ја представуваше институцијата на денешната Априлијада.